На биена агенда на вториот ден од работната посета на Соединетите Американски држави на делегацијата на ВМРО дпмне на чело со председателот на партијата Никола Груевски. Партиска делегација во чиј состав се член на изошниот комитет на ВМРО дпмне Никола Поповски и пратениците Владимир Ѓорчев и Александар Николовски во Њујорк остварија средба со председателот на Советот за надворешна политика на САД Ричард Хас, со председателот на Американскиот еврејски конгрес Џек Росен, со Майкл Михан, шеф на Американското тело за наблюдување на медиумите и со Деймон Вилсон, извршен под председател на Атланскиот совет, единствената граѓанска организација на НАТО. Разговаравме за Македонија, за односите помеѓу Македонија и Америка, за предизвисите што ги имаше и ги има Република Македонија и можните идеи и начини за напредокот на Македонија во иднина, како и за натамошните чекори кои што треба да се прават за разрешување на различни видови на предизвици. Разговаравме и за мигранската криза и за предизвиците со кои што Македонија се соочи во времето на мигранската криза, начинот на кој што се справуваше и сите а, ризици што произлегува и поизлегуваат сеуште за Европа од мож, можноста мигранската криза повторно да се да се разгори. Разговаравме и за повеќе значини работи поврзани во поврзани со во, во делот на односите помеѓу Америка и Македонија, нашето сојузништво, партнерство и а, сите оние работи кои што можат да бидат наш заеднички, наша заедничка соработка во едина. Наша заложба, наша стратешко ориентираност е земјата да се включи во НАТО и во Европската Унија и во тој поглед а, разменихме мислења за натамошните правци како а, треба да се работи за да се оствари оваа наша стратешка цел. Министерството за здравство донесе одлука да започне постапка за набавка на дополнителни три мамографи во вредност од околу 20 милиони денари, по еден за потребите на клиничката болница во Битола, општата болница во Куманово и здравствениот дом во Крива Паланка, изјави министерот за здравство Никола Тодоров. Очекувам со набавката на дополнителните три мамографи да се заокружи овој процес и сериозно да се подигне нивото на квалитет на диагностичките процедури кои се важни за раното детектирање, рече Тодоров. Ширењето на Европската Унија не може да продолжи во недоглед иако балканските држави на крај ке може да се приклучат. Сепак, државите членки ке мора во еден момент да кажат стоп, изјави францускиот премиер Мануел Валс на заедничката пресконференција со председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер. На сите наумни е прашањето за Турција. Лицемеријето по прашањето за нивното членство треба во еден момент да се прекине, додаде Валс. Слушајќи еден увиве Хилари Клинтон, секој може да со се право да заклучи дека нејзин главен ривал во изборната трка е рускиот председател Владимир Путин, а не Доналд Трамп, тврди денеска вестникот Вашингтон Таймс. Во текстот за надпреварувањето на демократската кандидатка за Белата Кутја и нејзиниот републикански конкурент, вестникот за Клинтон наведува дека дамата секако многу верува во теории на заговор. Некогаш сите нејзини проблеми беа резултат на некаков безочен огромен заговор на десничарите, но сега кога се наоѓа во трка за лидер слободниот сет таа се соочува суште по побезочен меѓународен заговор чија база е во Москва и ја води господинот Путин наведува Вашингтон Тајмс Весникот понатаму тврди дека кога Викиликс ја демаскира за тоа дека демократскиот национален комитет и бил повеќе наклонет во текот на внатре избори на кои ривал беше Берни Сандерс таа знаеше кого да обвини господинот Путин Весникот изнесе и други примери за кои смета дека го потврдуваат ова тврдење споменувајќи и приказни дека милениците на председателот на Русија може би подготвуваат хакирање на изборните машини на денот на изборот за да ги украдат гласовите.